komunist, ja, znači bi nije ovaj. Prvo, moram da kažem nešto za moj život. Ja sve sam na moji 11. godini car Samuel. Kako ste bili car Samuel? Štev, ime mi kao cijela ova Kaljubo Strumičko i ova moja to rodno mjesto Viljusa, kao što je 2000 žitelji, ima žipet, me 11. godini mene rekova car Samuel. Ličete na car Samuel, vaka na neke fotografije? Ne, da ličete na car Samuel. Na neke fotografije ličete? Zašto me tretira kao car Samuel? To još imaše to opće 52. godina. Имаше ова, каже го, шап, тогаш ова борес, кој ги фајкаше овците по вие другото. И сега, кој ги фајка е овците шап, све на ново треве и во слепова на едно треве и двете очи. И ти овци се одвојуват од ова, ние имаме около 600 овци. Да, 600, да. Не, пастрове, се жуме. Не, фамилијарно, по село Велјусе. Не, Велјусе се вие, така. И тука ова јас, Извоја беа около 150 овци, а и нашето трло, кај се чува овците, другите се беше во центарот на мојето село Велјус. Тие ги издвојувам и тие овци, јас ги чував и редовните, мега тоа ми ги дадува мене, тие другите, као одвоени, јас да ги чувам одвоено. Како цар сам? И тие бе 150, лобе сите, која е ова криви, која е заката, ово, оно, около 150 овци, и одевме ни центарот на Скопје, како е долго големо селото, ама ни целата главна улица. На Велјуса. На Велјуса и одавсто ти коме гледа, мене се кој чува, вика да ме јава војската на стременот, на цар Самуел мој ова, се без ова, и тога станав цар Самуел. Сакате да кажете, да. Кој цар Самуел не сте можели у партија на Славина да бите? Не сум можел. Добро, сте биле ли во партија?